Градоначалник сум точно 3 години и 4 месеци. Направив анализа на сиот овој изминат период како градоначалничка и извршив споредбени анализи со оние 12 и пол години, кога бев во опозиција, и споредбени анализи за сите оние кои тогаш беа во позиција, а сега се опозиција, и се дрзнуваат да кажат што не е направено. И единствен мотив за сето ова е не нив да им кажам нешто, туку да кажам за оние кои што во некоја форма искусиле, сакаат да искусат или во моментов искусуваат практикување на власт. Значи, не гледам мотив друг, ниту друга причина, но сакам да ги соголам конечно лагите и манипулациите на кои се дрзнуваат дури и оние кои се оптоварени со обвинителни акти, пресуди и лоши однесувања од минатото. И воопшто не ми е битно дали некој ова ќе го разбере како учителски манири, бидејќи намерата е многу поблагородна. Во овие листови кои што ги имам тука, како прилози, е владеењето во 2013, 14, 15, 16, 17, повторувам, повеќе од 4 години, во последен само мандат, на едни други политики, и 2018, 19, 12 и 2 месеци од 2021 на политики предводени од мене. До овој момент, оваа локална самоуправа има исплатено 503 милиони 810 илјади 877 денари. Заклучно со последната исплата, пред овој ден во кој говорам, за реконструкции, изградби, канализации, водоводи, коловози и други објекти. Но на ова во овој момент би сакала да ја додадам и сумата, значи на овие над 503 милиони денари, од 29 милиони 982 илјади 574 денари, кои што ги исплатив јас како градоначалничка при реализација на буџет, кој што го раководам, на претходно изведувани работи, но не исплатени по така поставени договори кои што ги затекнав. Во овие суми, во оваа сума која што ја кажав, над 503 милиони денари, не влегуваат сумите на веќе сработени улици, кои што се во тек, во дел од фази се изведени, но во дел фактурите не се стигнати, но како градежни ситуации се изведени. Не се влезени новите фактури од стадионот, кои што се посумашни, и други доспевања, од кои што некои стигнуваат можеби денес, некои утре, со кои стигаме до и за кои средствата во буџетот се реални, дефинирани, постоечки, спечалени, обезбедени, бидејќи ги плаќаме тековно точно како што доспеваат, и нам не ни се случува да плаќаме повисоки камати од главнини.